Ни субвенциите не ги женат момите и ергените во Кочанско. Бројот на лица кои се постари од 40 години, а сѐ уште не склучиле брак, е сѐ поголем. Само во селото Трекање има над 20 ергени, кои животот го тераат сами. Причината беше вработувањето, а сега и има нешто вработување, ама никој не кандисува. Ја у моето маало доста е, само што ги имам ергени, доволно е. Па и има како нема. Над 40 години сум. Оние кои се во оваа категорија за својот статус не зборуваат јавно. Многумина од нив уште веднаш би стапиле во брак, но немаат со кого. Ергени куп по нашето село. Па немаме моми. Така, друго? Па тоа е највише. Треба пари. Кола да имаш. Од Албанија. Момичките неќат без пари, мора да ги водиш негде. Иако сите се повикуваат на немаштија и безработица, таа не секогаш е причина за неженење. Повише и се оде по кафичи, повише и се лута, не се работе, немат пари, тоа е. Пари, за тоа не се жени. Имат и пари, мори тие што имат и тие неќат. Мода ле е, што ле е, ние едно време на 20 години се женееме, 21, и фамилија оствориме, они уште неќат. За намалување на бројот на немажени и неженети, пред една година Кочани понуди по 500 евра за оние постари од 40 години кои ќе се одлучат на брак, но понудата малкумина ја искористија. Веќе дадовме поддршка и на два нови брака, склучени брака за лица над 40 години. Сличен обид имаа и Лозово и Свети Николе, но интересот и таму беше мал. Инаку, лани во Кочани за цела година се склучени 231 брак, што сепак е повеќе од претходната година кога се правеле 205 свадби. Сепак, просечната старост на младоженците не е поголема од 27 години.